Почитуван господин Даути, почитувани вработени и почитувани присутни. Денес сум тука заедно со министерот Бесими во посета на компанијата Даути Комерц, мотивиран од мотото на сопственикот на оваа компанија. Како што визијата за успешноста на една компанија зависи од сите вработени, така и визијата за успешноста на едно општество зависи од сите граѓани кои живеат во него. Само заеднички можеме да придонесеме за подобра бизнис клима, подобри услови за работа, за поголема ликвидност на компаниите и конкурентен пазар. Економско-енергетската криза покажа дека само заеднички можеме да ги надминеме предизвиците. Навремено презедовме мерки за одржување на ликвидноста на компаниите, но и за заштита на стандардот на граѓаните. Пакетот антикризни мерки во износ од над 760 милиони евра го креиравме за да бидат опфатени и компаниите и граѓаните, а особено оние од најранливите категории. Одлуката за замрзнување на цената на белиот и полубелиот леб ја надополнивме со одлуки за замрзнување на цените на тестенините и укинување на царинските давачки за нив, како и замрзнување на цените на млечните производи. За ова дискутиравме и на денешната средба со сопствениците и со директорот на Даути Комерц, кои го поздравија носењето на овие одлуки, бидејќи се и во нивни интерес и заштита на интересот на граѓаните пред се. Ќе продолжиме и годинава да ги поддржуваме и граѓаните и компаниите и нема да дозволиме сами да се борат со потешкотиите кои ги носи една од најголемите економски и енергетски кризи во повоена Европа. Со оваа криза ќе се избориме заедно, сите заедно, а не поединечно, бидејќи само така ќе успееме да излеземе победници од предизвиците со кои што се соочуваме. Ви благодарам и сакам уште еднаш да се заблагодарам и во мое име и во име на владата за придонесот кој што го прави компанијата Даути Комерц, нејзиниот менаџмент, нејзините вработени во редовното снабдување на сите наши граѓани преку маркетите со основни прехрамбени производи.